Дали е ова 1939-та? Без образование нема држава. Жолт картон за владата е едноминутно молчење за погребаниот студентски стандард. Академските граѓани јасно и гласно на маршот организиран по повод Меѓународниот ден на студентите порачаат дека е доста да бидат понижувани. Студентите се децидни во своите барања: покачување на висината на студентскиот оброк, итна санација на мизерните услови во студентските домови, иземање од антикризните мерки за штедење, изедначување на стипендиите и подигнување на квалитетот на образованието и дигитализацијата. Штета што некои од вашите деца не се во студентскиот дом Стив Наумов. Може би тогаш ќе се запрашате. Ајде да го замениме нашиот суп и бајат леп за вашите пратенички оброци. Зошто не отворите студентско бифе во рамките на нашите факултети, каде би можеле по пониски цени да конзумираме топол оброк? Или пак тоа важи само за собраниското бифе? Докаде се новите згради на факултетот Финки и факултетот за физичка култура? Каде студентите од овие факултети ќе студираат во субстандардни услови. Потребни ни се резултати, а не работни групи. Студентите порачаа дека не им се потребни работни групи со кои се пофали власта, туку конкретни решенија. Не се задоволни од договорот пред 3 дена за субвенционираниот оброк да се исплаќа до март 2023 по цена од 120 денари. Денешниот марш ги обедини во барањата да се преземат конкретни чекори за да се подобри студентскиот стандард. Барањата остануваат исти, подобрување на студентскиот стандард и услови, спроведување на законот за субвенциониран студентски оброк, подобрување на условите во студентските домови, изедначување на стипендиите, дигитализација, така да тоа се едни од најголемите барања наши, тоа се суштински прашања, рационални барања. Додека студентите на улица ги бараат своите права, пратениците во Собраниската комисија за финансирање и буџет не ги прифатија двата амандмани предлог на ВМРО ДПМН за покачување на износот на студентскиот оброк и истиот да се исплаќа до крај на академската година. Во собраниска процедура сега влегуваат предлог измените на законот со кој ќе се исплаќа на секој студент по 2400 денари, односно само по 120 денари на ден и само до 15 март идната година. Предлогот треба да се гласа по скратена постапка. Во однос на реконструкцијата на студентските домови, од МОН кажаа дека ќе се работело прво во Стив Наумов, ама од година.